Znači, očekivanjata za 2018. година, како граѓани на, на Македонија, ми се може би малку по светли од оно што се случуваше во изминатиот период, но прекридам се кога да кажам дека мене ми е смачено тоа да одбирам помеѓу две зла, да го одбирам помалото. Нема да кажам дека се исти, но за да не предизвикам некакви други поинакви размислувања, но јас, ако бидам оној што треба да бидам, сигурен сум дека се исти, бидејќи во 2006 година, кога се промени власта на централно ниво, изгледаше како што изгледа сега оваа власт. Така да оно што се случуваше во првите година две, верувам дека ќе се случува и сега во 2018 и 2019 година, ама некако сум сигурен дека после година две, кога ќе легнат сите стивувања, сите бранувања, сите граѓански активисти кои ја изгубија енергијата овие неколку години, оваа нова власт, државата ќе носи во насока во која одеше и претходно. Така да ми се розеви може би за 2018 година, ама за понатаму сум скептик дека Македонија ќе успее да замине во некоја правилна насока, доколку не се случи да некој надворешен фактор малку повеќе ги заузда оние кои ја водат државата некаде, па да имаме добар правец. Иако, пак ќе кажам, скептик сум во тој поглед, затоа што неодам напишував едно мало колумниче и си го анализирам она народна изрека прост народ, силна држава. Сметам дека најдобро ја опишува нашата држава и најдобро го опишува оно што ќе ни се случува и во 2018 и во 2019 година. Види, народот останува таков каков што е желен да слуша оно што ќе му го сервираат. Нема желба да се едуцира самиот, да види каде треба да се насочи, ќе оди таму кај што пастирите го насочуваат, сакате на светове, сакате на црковен план, на кој план сакате. Не очекувам ништо посебно по-добро од оно што сега се, сега ние секој ден. Препораките ми се да ја смениме народната изрека прост народ, силна држава. Народот да се едуцира правилно. Мислам дека тоа е обврска на оние кои очекував дека се доволно едуцирани. Мислам на граѓанските организации, иако ме разочара 99% од тие чинители кои требаше да бидат критичка мисла и да останат, ајде, независни малте, ако можам да го употребам тој избор, или да останат на средина, бидејќи вагата има, покрај тасовите има една средишна оска која всушност е таа која го прави балансот или помага да се прави балансот, и очекував дека граѓанските организации во кои јас влегов од пред 3 години, 3 и пол години, ќе останат на, на нивото на задачата за која постојат, се разочарав во тој дел, и тогаш имав препораки. Препораките ми беа ова што сега ви го велам за изреката прост народ, силна држава, дека граѓанските организации ќе смогнат сили да го едуцираат обичниот граѓанин кој се неговите права и обврски во еден демократски свет, во една демократска држава, кон што ви се стремиме. И очекував дека тие организации всушност си го права тоа, ги едуцираат луѓето. Видов дека, трчајќи по грантови и по средства за да се самодржуваат тие организации, воопшто не им е важно дали народот е неписмен, зборувам политички неписмен, да не видам погрешно разбран, и за жал се покажа дека намерата на 99% организациите име да продаваат некаква магла, дека тие се грижат за да го едуцираат граѓанинот. Впрочем, тие се грижеле како полесно да дојдат до пристапните фондови кои постојат околу нашата држава, и затоа моите препораки се оние кои даваат пари, мислам на оние кои, на оние фондации кои помагаат наводно да се едуцира тој прост народ, за да немаме толку силна партија. Мислам дека треба да внимаваат малку повеќе на она што го, што го добиваат како испорака за потрошените пари. Значи, само до нив имам препорака да, да направат еден добар избор, една добра филтрација на, на оние луѓе кои се некако делумно политички и граѓански писмени, за да можат да помогнат да го описменат и останатиот дел од народот кој е за жал голем, за да може да нема толку силна партија, односно да има некаква поинаква држава. Тоа е мојата најголема препорака која можам да ја кажам, и препорака за која јас во понатамошниот период ќе се трудам со сите мои сили, капацитети и знаења да ја практикувам. Значи, да го едуцираме граѓанинот, што значи да биде, да биде дел од една држава која ќе биде силна, ама нема да биде силна затоа што е тој прост, да биде малку поедуциран.